Охридските бродари со поддршка на иницијативата за заедничка Македонија, со развијани знамења на бродовите и гласна македонска песна, стотици граѓани од иницијативата за заедничка Македонија и денес уште еднаш побараа откажување од тиранската платформа против двојазичност за една унитарна Македонија и еден официјален јазик на целата територија, се бројните граѓани кои денес се придружија на прошетка на брод ширум Синото езеро. Бараме формирање на македонска платформа тука во Македонија и сме против двојазична и бинационална држава, а сме за мултиетничка заедничка Македонија. Тоа добро сме го искомуницирале милион пати, меѓутоа ќе го повторуваме се додека треба и нема да застанеме, нема да намалиме со интензитет. Напротив, движењето се зголемува се повеќе и повеќе. Вчера бевме на повеќе од 40 локации низ цела Македонија. Според некои проценки околу 150.000 граѓани излегува на улиците за да дадат поддршка на нашата иницијатива и очекуваме од понеделник тој број да се зголеми уште повеќе. Веќе 20 денови без прекин и на сонце и на дожд народот демонстрира отпор кон планот направен за земја во надворешни центри. Вчера се протестираше во 31 град, 150.000 граѓани излегуваат на улица секој ден. Овој број секојдневно расте и не е побрзал со ниту една политичка партија. Ги има од сите партии, од сите вери и националности. Народот е со нас, луѓето е со нас. Основната идеја која што или порака која што јас би сакала да ја потенцираме, не мешање на внатрешен и надворешен фактор во внатрешните работи на Република Македонија. Значи, ние решаваме, нашиот државотворен народ, македонски, решава што ќе се случи во нашата земја. Во основа нема никаква дилема. Се тоа продолжува и мора да продолжи. Значи, таа платформа треба да изгласа народот. И тука нема, пак ќе повторам, дилема. Затоа што оваа платформа која е дадена отпосле, мислам дека според сите критериуми на ферплеј према народот немаше. Од иницијативата за заедничка Македонија, позади која застанаа бројни актери, музичари, спортисти, студенти и пензионери, професори, ловџи и земјоделци, најавија дека и натаму продолжуваат со протести, се додека не се отфрли тиранската платформа. За црвено-жолтата боја против федерализација на државата застанаа и потомците на македонските херои, внуците на Крсте Петков Мисирков и Христо Татарчев, познатите македонски актери, пејачи, ракометари, македонските фолклористи, камионџи, велосипедисти и уште бројни граѓани со различни професии, различни животни патишта, но со иста цел, една заедничка Македонија.